pobre Carlos. Ali imaš zemlja za prodavanje? E, bre, šut, selanec, bre, šut, te gledam, bre. A bre, kakva zemlja, bre, zemlja ne proda. Ako ti treba zemlju, iskopaj zemlju, vidi koliko ima, bre. Zušu džabe pari darčiš. E, ako si munasib za sveta zemlja, od ahto Svetagora, to je drugo. Za takva zemlja ti zbogom ne zinakva. Dumaš la nikoli prodane zemlja? Ne dumam. Kako ne dumaš? Pa kaj da dumam? Da ti kažem, lani, posle ja care. A mi niki ne prkni bez požolte se, pa tako, bez mačka, nikakva jedna. Arnama koja kupi zemlja od nego, a bez sveta zemlja koja posluje. Sarevkata, a ve ko, našu kastana? Ja bi šumisle. Naši mi ristosa? Aha. Evi kako. Slušaj, imaš zemlja za Carevka? Za Carev? Aha. Ima. Imaš. Od najubat. Od manastiro i virom. Kamo, kamo, vidi, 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 sada za Carevka, ama te šo da ti pram. Uba. Nemaš sreće. Šo bre, ama? A ve imaš ili nemaš, plajčam, ne prašam. Imam tri vreće, ama i kapari Alipaša. I kapari momo kod nego, 10 groše i kapari. 10 groše? A ve ti praviš muave za 10 groše. Ja ću ti dam 20 i kažu me koliko paričina da je žive, da gi nosam. A bešo 20 bre, ba bi ćemo odori, ali pa še ne bi bilo što ne... Aj baka će napravimo. Tako. Utre. Čekam nova galija od Ato Svetagora so zemlja. Čima i za Alipaše, čima i za tebe. Aj, oj, zemaj dobit će to da tovarime veće. Vagarencijeno mi je tamo za čoša. Ajde, oj, ajde, eve, ja ću spremot. Imaš ušte zemlja? Kakva zemlja, bre? Jas ne prodavam zemlja, bre, šo ti je? Za svijeta zemlja prašam. Šo imaš posejano? Ah, imam sve što. Pčenica, vrš, jačmen, uves. Vidi ovako. Ovo je od manastiro Sveti Padapija od Smolani za jačmen i oves. Ova, ova ovde, je od manastiro Hilendar za pčenica. Ova je od manastiro Hilendar. Kalimera! O, Kalimera. Filemu. Da. Eho anangi apo... Agio, Homa, ja, Kalamboki, Krisari, Sitari. Bara, zemlja sveta, za jačmen i ovec. Tema galoni tipote, Horis, Agio, to, Homa. Posel ne niknuo nešto. Po vama, Loksireni. A mam, bre, se suši, bre, se suši. A persi, ota, nerik se, a potom Agio, Homa, iha, boliko, boliko, bre. Ako, pozolil sveta zemlja, a ve, berite, do nemajkade. Šo da ti pravam, nemam. Sjevo ova zemlja je zema, prijatelo. Ama, utre čekam nova zemlja od Ato Svetagora. Doj utre čin. Ima sreće. E, ima sreće, znaš. E, šo, a da. E, tebe, kaparos, 30 grosa. Dobro, dobro. Sakam bidam sigur. Sigur bidiš, sigur. Jasno. Sigurno, sigur, ne beri gajle, sigur bidiš. E, e, gledaš? Imaš dobiće da je zemlja od ti brajčeva ne čeka? Imam, tu je zatvurnava. E, tako. A za Lozije imaš zemlja? Kako ne sum imao. Od manastiro vatopedi samo za Lozije. E se ja, davaj kapar i oj zemaj go dobiće to da tovarime zemljava. A koliko? E pa vaka koliko vidi se ja će čini. Od manastiro vatopedi za Lozije 36 grosa, od Hilendar za pčenica, su pčenice od... 712 groša koza. E, tako. I slušaj, svetata zemlja će ja soliš predi zgrej sunce i posaj di sunce. Nemoj da te aj greo da ja soliš denski, od ti nema da vati. Кој работи, мори? Панденце, панденченце, пиленце, злато, сонце, јагне. Со шо, мори? Со овие? Ми глеј празни се. Другој да речим, ако сега јас сакам мака да те ватам и да... Биле, море, море! Тргни си рацето ти, че ти исушам. Ај, скрши го. Панде, слушај, да знаеш, мори, денеска че имаме убав ден.
Не ми се верува. А пошо знаеш, мъра? По тебе, мори, панде. По тебе, се положи. И ще заравя, ако ви излегвам насока, или че забележам къщо магари на лочите от тепешки прах, или пци, кучки, мачки, аргати, амали. А денеска, мори, панде, денеска, мори, твоите убайни вака ме сбърложи. Бог пия, шо е, мори, по ти? Коленици е ми ги зедоя вака, ми ги пресекоя, сдива ми го и скинея. Мори, како грозия си, мори, панде, шо знам, полекаш вака, биди да ти кажам право. Е, вака, ако ще си стоиш, да те вака, вака, отбаза. Чекай, мори, шамаш! Шамаш, будала! Зато го мислям лошото. Ако не ми го мислиш лошото, арно, нека те найди, ама не чу мудрини да ме правиш, ей! Хош ти си твой не, Марио. И сега бега. Ама, мори, мало, правила о мене. Ако не, видиш, кето това, буваме тута, бе, че ме разчеш, не, дай, кърши гла. Ей, чекай, панде, панде, слушай. Чекай, малце. Чекай. Седи овде. Слушай, седи. Ако и го сакаш доброто на твоята фати, ме речи вак. Како бе? Мори, мој он јашарбек. Абе, се шо има че да и занесе. А да знаете, тој има појче од вашиот санде. Па има, има, шо е прав. А е вака. Истерајте го цандета, па че видите, али е таков, ко шо велиш ти, али е ваков. Добре, бре. Па шо си заплел ти за тој турчин, бе, за тој акмак? Панде, ако да ти кажа, мори, мене многу да ти кажа, мака право ми е жал за цандета. Мори, тој, многу го сакам цандета, а ова турчинка, бе, него ќе го зацрни и то си е наше прилепчан, че си е... Лиле, мајче, колко си жалостлив за цандета. Али твоја турчин не бе да го зацрни, а? Мори, шута, него нека го зацрни. Тая турчинка, тој е турчин, едно мрци се, па нека си вада там очите. Марно, велиш, а второ? Шо мори второ? Па кажа, шо беше прво и прво, кажи второ и второ, па трето и трето, па... А, второ и второ? Е, слушай се, вам. Фати ме. От сандета и шмука се, што имаше за шмука има. Сега на санде му дойде за коло. Татко му дойде от пилет и пари, аш. А трето и трето, ако фати ме и Јашарбек, јас мори че земам голем бакшиш од Јашарбек, а тогаш че има и неште за тебе, будалче. Абе, како да изборам, бе, Пео. Та си го заљуби цандета, везен си е со него, си го знај како диши, ами твој Јашарбек ни го знај ни. Е, нека го проба, па че го знај и него. Како да го проба, бе, Ашла? Се знае како се проба. Санде, толку е љубоморишо, че е заколико пиле, море. И зашто од готоа да си прави вересија? Ете, со Санде, работите добро јо. Добро јо, сега, мори. А кога татко му, Аджијан Клоче, годнечка, негово прилеп, чуј и та заедно со негово прилеп, мори? Прилеп. Е, виде? Ала, Сандак. Е, виде, ала, Сандак. Сега, мори, панде, водата удри на нашата воденица. Ај, мори. Ај, мори, речи, нека да земи мојан турчин за маш. Че прогориш? Ми... Ај, речи. Да прогорам, повидиш, ако... Ако... Кажи, мори, шо паме. Па... Ако ме... Чекай. Прво кажи, шо. Ей. Ако ме... Кажи, мори, шо. Ако ме! Иди, иди! Ако ме пати! Ла! А, чекай, панде, ами, ако ти ма... Ами, аз не ме мара, не знам! Глата ми я скаши. Че ми я дупнеше глата за малце, мо... Ай, чекай, чекай, бе, чекай, секула. Секула, машко, тръгни грацата, че се насмичиш. Айде. Не сум яс, бе, се пео. Шо пишеш, бе? А, бе, дживчен, че да те знам и от кай си, нема да ти помаш, от кай мене никакви шарети. Шо пишеш, бе? Знам сад, дека сте от прилеп. Аха, суме вишол, кај се мутате, па ништа не кавињена, шо шо шо? Хей, бегај, бегај бе, пушти бе! Мардо! Сај, брат, колко шо сакаш? Дори не ми го погодиш, ме то нема, пуштај ме. Шо ми јас, некој ќе фатам, со мој век нешто. Абе, пуштај! Мардо! Пуштај! Блаже! Шо бе? Рампо? Не? Сире?
Раз бе, Пео, откъде знаеш, оти сум аз. Море, майка, да голема работа. Абе, вие, прилепчаните, или се викате Кире, или Рампо, или Блаже. Трето нема. Така. А дека сте прилепчани, слушнава Цекула, той ми каже. Ео, чекайте, бе. Твои немариовците барат под дърво и под камен. Сред душкат по Прилецки и Небетовски на мисла, таму се воиваш. Ама ме изпуши и напълни бъчливе. Ами да ти речам, тебе, бе, Машко, ай сега рипни овде во Бунаров, че рипниш, а? Е, баго го, найде, Машко. Ео, ео. Чекай, то си е ваша работа. Току, кажи ми ти мене, кај можеме да го најме еден наш другар, Санде. Оној син му да Джианку, оној чорбаджијата што се раскажува за неговото богатство. Веќе 13 месоки раджирало солун, го бараме, од него ни трага. Ги пребаравме ситарништа, сите пазаришта, сите бакалници, сите продавници. Пео! Кој ќе бараш трговица, знае кај се вртка тој Пео. На пазаришта в Дуйчани. Абе, ќе ми ја скажеш лаката полека мајката. Ќе ви кажам. Чекайте. Еј, а го побаравте во кафаните? Кај ороспиите? А? Ороспиите? Чекай малко, чекай малко сега. Чекай. Сега ќе видиш. Панде! Панде мори! Кој е? Кој вика? Татко е на невестата. Еј, дома е мори, ефенди Цанде. Ефенди Цанде. Цанде, Панде. Леле, кого го е? Чире и важе. Абе, лале, бре, кој ви го? Шовара Панде тука? Како бе, шовара? И знаете, Панде? Абе, ова, джоте не се реше. Биде. Ај, бре, глеј го, ово е важе, бре, колка поръсно. Бре, важе. Сечева прилепко не оставаше да поминаваше мало да не ништитеш. Модрење направеше, бре. И сега ќе те направам, мори Панде, кој што сум си загладне двака. Панде! Шоте га штуште, сама си го бара, шоте го бара. Че мори, Панде, це. Не, загласи. Не, чија, не, загласи. Пандура! Пандура, мори, каков је овој викотница, мори? Ами, Фатиме, двајца леш од Прилепце. А? А, е, хади, Бујрун горе. Бадбуно! Добро ша, сестро, го бараме ефенди Цанде. Заки! Заки, сени аре орва. Хади, мори, лезеш однако. Кој ме бара, Фатиме? Абе, остај као си, легни ме, јас ти наре. Шо бара, бодо човек, не може да... Цанде, бе. Абе, абе, Чире, бе. Абе, Цанде, бе. Цанде, бе. Паже, бе. Цанде, бе. Абе, браќа. Абе, Цанде. Ние, вие во Солуно. Ние. Бе, шо барате тука, бе, браќа, бе. Тебе, те бара, оти, бе, оти, оти. Имаме работа. Работа. Иди, бе, гору. Ако горе, бе, не, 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 чекай, јаска се да... Имбулар, Цаки. Кардаши, Фатиме, Јустене, Ќор Мемешин, сега хидот. Кардаш, ле. Аќе, Јанкула, сега ќе го види син ти. Аќи! Еде, тук. Види го на невик на горе, зверо еден. Љубомори. Аќи, да бе, вака живот се живе и брат, а неко нас лижиме шејчер преку джам. Мореј да ви кажу, а не че веруете, бе, таква љубов ни било, ни че биди од утро до ноќе, кај не. Абе, браќе, бе, абе, арно шо ми дојдов тебе. Абе, одмете, Санде, Санде, одмете, најдобре. Море, море, мажишта, суртуци, засласти, браво, спашала. Ој мал си остана? Мал, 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 мал. А? Зле, ој. Слушай, кажвете се, бргу, од кај идите? Преко Битола, Алерин, Воден, Солу. Така, така, и шо има ново, мислам? Како организацијата, а? Цаки, те поздрави, војводата Јане. Абе, проста ти, проста ти, проста! Добро бе. Да, те поздрави. Мене, да. А, се живеј, кој е лошо, кој бетер? А така. А, глем, и ти не си куртулил од доброто, а? Бела ко снег, сладка ко мед, шо вели народеца. Е, па види, Чире, али ќе те налегни добро, али зло зависи од тебе самиот. Значи, живел Арно, живел лошо, думриш, мораш, нема мрдајне.
Зато удри, братко, на живот. Бога ми, Бога ми, арно зборуваш, а уше по-арно си си го наредил живота. И аз мом вака си го наредам живота, димов татко Аджианкова, кој нити јади, ниту пии, саде поише да спечели за тебе одвека, ти угоди да уживаш. Е, па Бога ми, уживам. Млад сум, среќен сум што се вели. Имам пари за волање што се вели, нели е така, Фатиме? Така е, среќа моја, севдо мој голем. Хади, бакнеш мене. Аджијаш! Среќен сум! Имам пари за волање што се вели. Али си ги печалил, печало трунга снимам. Али си се протел зали кусима ко моја. И проплеска со распиве, со кругиве. Сова! Сова! Не ведам, што е? Сова! Сова! Шо чутиш? Хај се, мој тјалко! Шо чутиш? Кој си, бе ти? Еј, кој сум? Абе, што сакаш од мене, бе? Алтаните мој си ги сакам, сиромаштијата моја! Какви алтани, бе, јас немам абер ни за тебе, ни за твојата! Абе, кој си, бе ти, бе? Еј, не ме познава, бе, Фенди Цанде! За кого, бе? Оре се кула, кај си? Еве, сувачије, шо има? Обе, не ме познава, бе, Фундинцан. Кој е, бе? Сеја ќе те закол. Полека, бе. Како ќе ме заколиш, бе, така, бе? Полека, се кој е оживче? Чека да прашам луѓето. Луѓе, бе, дали знаете кој? Дай пишло, бе, ти пишло. Полека, чека, дай помата, бе, бе. Ой, кај ме помата, бе? Аман, помош! Неолион, бурда не! Помош! Че бурда? Нео, бучава си кармашен, порозу ке си жан! Аман, ефенди, син ми сакаше да ме заколи. И ме закла, ефенди, ме закла. Лази, лази, лази! Патине, кажи, кажи, патине, кажи! Чауш! Чауш, ефенди! Bu adam işte bıçak çıkardı benim sevgilime. Aaa! Çabuk buna hapse götürün! Hadi! Pis oğlu! Hadi! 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 Şirkete be Lüce be! Abi ne be! Sus be! Çavuş! Beyaz! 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 Çavuş! Onu değil be! Bunu! Dur! Dur! Onu değil! Bunu! Bunu! Koca! Hadi! Çabuk oğlu! Sivri Lüce saçak! Lüce! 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 Пандура, море! Што правиш, мене, море, Пандура? Епа... Бричи се. Аман, мори Пандура, резил, мори Пандура, како може се, мори жена, па бричи се, мори... Цанде, Цанде, играчки пачки. Цанде, брат, арното не иди веднаш, а за лошото дурцоку да трепниш, тука е. Цанде, да бараме чаре. Дојме кај командиро пред да го скршат од мање старио. Па не е чуеш тоа да го оставиме? Не. Цанде! Цанде, смисли некој мариве да окуртулиме старио, Цанде! Цанде! Абе, Цанде, бе! Абе, Цанде, бе! Цанде, бе! Абе, Цанде, спани! Абе, Цанде! Нели се здрвил? Цанде, бе! Ооо! Чекайте, полека, браќа. Како рече? Марифет, да измисла Марифет да го куртувам стариот. Абе, јас лесно ке дам Марифет да го куртувам него, туку јас. И јас како да се куртувам од него, како да ги дам парите што ги запустим, како чире. Боже, како, боже. Ке најме чаре. Откаде? Ке најме чаре. Банката. Отоманската. Отоманската банка. Отоманската банка. Ах, пара курва. Кој е као мене? Ах, Фатиме, Алтан мој, Фатиме, и јас викала тебе.
Јас, Фатиме, имам една мала работа да свршам со браќата и веднаш ќе ми ти се вратам. Цаки, јас тебе чекала до ноќ. А јас дојдела до сада, јас Фатиме. Јас чекала, Цаки. Јас дојдела. Хајде, браќа, по мене! По тебе! По тебе! Калимера, Јоргати. Калимера, Филево. Уживанција? Уживанција. И овде код дома? Ах, оки дома. Како оки дома, бе? Кето си спужил овде, уште Марија ти да лесиш. Ај, Димитрако. Да, и ще бре, после Јорго, место да копа че дупи. И шо че бре? Ох, испити. Јорго, Ференеро. Јорго, Хисетонеро. Јорго, да се те сапуни. Γιώργο, κράτα το παιδί. Για το παιδί, ουέ, ουέ, ουέ. Α, και ο Γιώργος, Γιώργος Νάρτης, Γιώργος θέλεις δόμα, Γιώργος νόσεις μόνα, Γιώργος φάλεις μόνα, Γιώργος δάσεις τα πούνι, Γιώργος τραντιστέτε. Ας το Γιώργος, Γιώργος Μόρναρος. Γιώργος, σα κατά ζηβίνα μόρε, σα κατά τη σύνα, τη σύνα. Μόρτσκα τη σύνα. Μόρτσκα, όχδε είμες νη μόρτσκα, γρόπτσκα τη σύνα. Γιώργος, σα κατά σύρινα. Σύρινα. Kamo širina odena, širina, širina, kamo širina? Koga zemis altan zlato beli medzidi od Kirtaki, talir! Jorgo zemis Dimitrakos i Marija, kupi slagija i zivi na more, uzivancija, halkidiki, more, Marija, Dimitrakos, to zivot! More, Marija i despina će... Ne, ne despina, maka će prajme. Kirtače go grabi me, nikoj da ne znaješ. I ti, Mari? Crno mi se pišu. Crpko! Ne ti, Mari. Јутук забори на цепења, не глада те мочам. Шо не? Не, тебе, Мари. Ај, појди. Барав, пребарав, кај да се глам и најдов ко бумбар на лајно кај аджианку. Али не го зне, бре. Убо ми велеше мајка ми Софија, сине, е сине, ама сега тој вапц. Ако, за таму тој е. Ама јадењето, пијањето, спијањето стана неплатен и се и мене чебе чапна загужа и ете, а сум се ношу вапц. Шо добра, шо да чинало. Абре, кај се джем, мусо бива цепео тој да ми поможи. О, ой, мајко, шо да прам, шо да чина. Ја, мајк, шо да прајс? Ба цепео, па тебе ми те барам, бе, ба цепео. Чекаме, чекаме, шо да прам, шо да? Шо да прајш? Ја ќе ти кажа. Ај, ти кажа. Слушай, ќе пойдиш она мука и она врата, а? Ќе пойдиш кај нас и ќе... Бе, кај си, каде море? Пој добре. Ми чекаш опараш да ти кажам прво рабо. Че пойдиш, че тропниш. Че тропниш. Че тропниш и че прашаш. Дали е тука Сотка Пискуло? Кој? Ага, Сотка. Дали е тука Сотка Пискуло? Така. Е, ако е тука, че мрачиш вака. Соте. Трчи колку шо мојш, не мојш. На твојот ефенди Цанде му дојде татко му Аджијанкуло од Прилеп и му донесе стока за 3000 алтани. 3000? Толку. Е сега. И? Кочански урис. Да. Велешко масна, бучински кломит, прилепски тутун, тетовски граф, рековни кломит, може и малко бијано сирење, ако да. Ај може. Три сирчина, те пано Мариоско сирејне, доста се, ај сега уј. Ај сега уј. Е, цеку, цеку. Немој да те лажи, Господ. Да му речиш дека ја те прајчам. Ај, сајме. Не, зато, еј. Ај, свинаме. Ај, сотка е. Оле му скри се, брзо. Панде. Панденце. Кој е? Кај си? Кој ми та? Филенце шарен. Леле панде. Ај, живаќе ти изјам. Слушай, да не ме чуе, Фатиме, резил ќе ме на премори. Не, море, како е заблудена вода, рој не од сам де ни глева, ни слуша туку. Шо знаеш, Мари? Ај, качи се, трагоре, да ти кажа. Ај, никој ќе се качам. Ся, панде, жива ти ти изја. Ај, бацепеа и овај. Ајде.
А бе, сака мене пандемо да бе го чепни, бе. А бе, чекай малце така, машко, бе. Чекай, бе, песни сину еден, бе. А бе, няма и таката работа, бе. А бе, чекай, че ти... Шо стоиш тука ти? Мале, шо стоиш тука како дибек? А бе, оди ваму, трупай чу. А бе, ливе, а бе, трупай чу. Айде. Айде, почни. Ое! Кой вика? Ей! Губар, чо ти пискло? Губар, шо ти пискло? Кого губараш, бре, човек? Усна да ти зборува, носа ти слуша. Абе, губарам, сотка пискло, викай. Губарам, сотка пискло, викай. Ей, го... Со ти, бе? Хайде, бе, панденци. Кое е нема на мене, бе? Мака, мака, мака. Не мене. Здраво. Ясу Секула. Кой си? Секула. Слугата на Джианкула Будала. Слугата на Джианкула Будала. Секула! Пијаничиште едно! Со те, бре, ти си! Абре, шоампате доле каламо! Ай, ке лајце! Ей, шуе? Еми, дојдовне со Джианкула по троа трговија. Понесовне... Стока. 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 Стока, стока донесовне. Мамре. Белешки граб стока. Тетовско масло стока. Не бре. Кочански ориц. Кочански ориц. Јајца стока. Бучински бијан кромит стока. И мариовски тутун. Мариовски тутун стока. И прилепска риба стока. Се на се стока за... За... 3000 алтани. За 300000 алтани. За колку? 300000 алтани, бе, соте. Абе, сотка. Абе, абе, секула, бе. Абе, ти прекажаш и работа да мајката. Абе, ша, ако се лажи, не се лажи. Шо сега ти? Секула! Секула! Абе, брат, ај качи се горе, а? Па че се напијаме нешто. А за кркање има? Абе, има како не. Абе, ша, има и за... Абе, на цурух штица газите ти и твојот ефенди Цанде. Море челевати пео, бе. Челевати пео, челевут воса, мамето, мамино, че ви го расплачки. Само, чекайте уше малце. Чекайте, па че видите. Таки. Калимера. Берзалан, Берзалан. Чекай, почекай малце, Киртаки. Киртаки? Е. Видов јас. Што? Како шо? Пановозенско. Па знаеш како кажеш ти, душа садка. А, така, душа гуска. Берзалан, Берзалан кај Анума Фатиме. Рецела мене Пандора, она сакаш Дзердан од Бисерој, видиш. Па Дзердан. Кало Дзердан? Немој фатис. Китаки, немој. Китаки, сега. Она Ефенди Занде имало многу алтанови. Ама има, знаеш, знаеш. Не, чекај. Не, ново алтанови. Ново? Ново? Му донесло татко Пилеп. О, Пилеп. Е, така е, Китаки. Сега, Китаки, продајс. Анума Фатима, купис? А Ефенди Занде платиш. Така, платиш, така, јас речем. И јас многу среќен, Китаки, Китаки. Кајло на пандрефто? Со авте му? Та збориш, та збориш, ти не знаеш грчки. Ја. Кој е? Кој звони? Ја, Киртаки. Донела Дзердан од Бисерови за Анума Фатиме. Кади! Бујрон, Киртаки, бујрон. На време дојдише, Киртаки. Ади, дај шта ја гердам на Пандора. Анума Фатиме, а кој?
Mene platis. Kako bre, kirtaki, koji tebe platis? Efendi Cande platis. Efendi Cande. Bre, kirtaki. Kač para bogerdana? Na, imas 30 biserovi, seka biser 5 altanovi. Bešer altan? Otok biser bešer altan, ju zelj altan. Ajde, ajde. Treba platis 205 altanovi. Ja. Stoji 5. Stoji 5, gresi, staro. Gresi, staro, haro. Adi, daješ gerdana pandora. Ostali stopali. Ajde, kirtaki, daj go gerdano što si se zadumal, pomagare nam očajne, a? Mo, čajne. A? Ne, koje mene dajš altanove? Dobre, bre, sada to znaš, dajš. Ni, efendi Cande, če ti da altani, to ti dal do sada 5000 altani za biser i obetki druzi raboti, če ti daj ušte. Efendi Cande, bidi s domacnicom. Ma ja, videla jedno staro, kako trca si vikas, razbojnik, razbojnik, altanovi moj dajš. Ja, ne daj smo i biserovi. Imaš altanovi, imaš biserovi. Nemaš altanovi, nemaš biserovi. Ama kirtaki, to je stare stok mu za tog odvedova pcana, bre, od tego napadne efendi Cande, ni vide, ni čujem za ništo. Ništo? Tatko mu na efendi Cande, na vistina da je da prilep, mu donese jedno čudo stoka za 100.000 altani. 100.000 altanovi? Vodis mene kaj Anuma Fatima. Ajde, vodis! A vode gdje vode, vode krši glava! Dobro, kazi Speja, kjer taki prodajs, Anuma Fatime kupis, a Efendi Cande platis. Ajde, ajde, kjer taki vlegovaj, ajde, dosta drapaš kolčišta. O, drapaš, moliš? Nema što da me moliš, bre! Ava vledi, lele, vište glasam, ja pukno. Kule, kondajni talasa. Talasa. Ti, si vidio na gazu, deka smo blizu do more to? Ti vidi tebe gazu. Jas znajs, jas more znajs. Lizi vidis. Što? E što? Soleno? Soleno. E, vodi spravo more. I... Slušaj, ako je taka, će se ispodali neko gluvci. Ajde, odis. Aj, poleka. Opa! Aj! Poleka. Opa! Ако име пола пещерава, не че стигниме в море, ами че стигниме дури кај Плетвар Прилепско, джунки целата Плетварска планина. Чути целата Плетварска планина оздола е шуприла и имало пат шо води дури овде во Солуро. А? Некојаш! А некој? Лорджија? Се сви еден цаја на една пута во Плетварската планина. Него и ор, мркајќи го зајако се загинал. Лорджијата чекал да излези зајако бајаги време. Бреко чекал брего вабиларно, ама не излегува печегона и теница. Е, по некој са, Лорджијата тргнал на пат за сол. На четвртиот ден, од една дупка кај морето, му излегал прто и веднаш ти го поздал стопанец. Кој? Ви велам, шо влегов пред оваа пештера, можеме да биме кај шо сакаме, чунки се то стола е шуприло. Шуприло твој кефало. Јас има снос ова лоди с право море. А бре, ова шо ќе види време. Сега ќе видиш тоа. Видиш? И вода води справо море. Што кажеш? Море или планина исто не значи. А, исто. В море ќе се испудариме? Да. А на предвор паши го зоки ја ниче ниче не вадат. Че не вадат. Абе улич. Да се рајче не дори сме шиви и здрави. Абе јас
сум за вречење, а вие како сакате. Јас сум за вречење. Ајде бре, Јоргош. Чекај, мој. Чекај. Еј, чека се. Што чекам? Што чекам? Тренуите, знаете ли, знаете ли? Јас знаеш, јас сам си знаеш. Осо знаеш, доптука ста со мене. Не пласиш, не пласиш, нема да би зморе. А не цела југа. А не бу Çok şükür. Misafirler geldi evime. Ama şimdi ben onları tutup keseceğim. Ha, altınlarımı çalmaya gelmiştirler. Şimdi ben onları korkutacağım. Şimdi korkutacağım. He, karatalar, miskin. Şimdi ben Знавате ли Дервишу? Кој беше? Оооо, Дервиш Муарем, они стокопас Слато Киртак и 30 години. Што? Ами тој ако не излегал, ми че изгинем и ние огаме. Не пласис јас тука. Оди справо јас знаеш. Ајде, ајде не пласис. Море Јорго, со тебе. Море Јорго, али знаеш ли? Що имала късне, та за мен? Слушай, полека се, секунда, държи! Полека бе, пиадичи, ще бе, не гледаш как бе. Хай, държи се за мен, я ще не държа. И ти ой, ти кажам сега. Сега знаеш ли ти, що е най-важно? Знам. Що? Да си измочам. Ама срамота, чекай, секула, секула, чекай. Що преди ме, секула? Секула, бре! Ама, бре! Ама бе, виното съм го изтурил. Слушай, да ти кажа, знаеш ли за шо е най-важно? Да го найме Аджи Янку Лайчо. Ай, че ме, со тебе сотка си от свете мои. Шумал винци има, Фатимчено, твоя бе сот. Убав бе, убав, види го, балончо е полно бе. Убав ми велеше мене майка ми Стоян и татко ми Софија да се одучам от пијање, ама песот ка сапница се одучува, та јас да се одучам ка... Кај си не, шо си си спи... Шопреш доволе пијаничиште си си спијавил. Бачам јајка, шопра долу. И така ми велеше мајка ми Стојан да се одучам од пијање, а песотка сапница се одучува, че аз да се одучам велам. Остај го бе, остај го бе. Слушай, да го најме Аджи Јанко. Ај, шо ме? Чуј го најме. Ај, сеја, слушай. Што бе? Чуј го најме? Кати човек бе? Не сакам да чујам за него. Шумовици има, Фатимчено твоје, што те? Секува, секува, бе, брат, ми гледај, Винце, бе! Ами од ова пуво има ли, бе, види го! Фатимско Винце, бе? Да, бе! Убо ми велеше мене мајка ми, Стоар, велеше. Сине, оди кај ќе одиш, право в кафеана да си влезиш. Оооо!
Babuše, ti mi treba čekati. Dobro se ostretli. Dobro, ne biste. E pa dobro, Kitaki, kako si šopreš? Dobar si, Aren si, dobar si. Dobro, dobro. Milo mi je, Kitaki. Anuma Fatime. E, šo Anuma Fatime? Zimis od ja jedan zerdan. Što? Ubav zerdan, 30 biserovi. Seka biser, 5 altanovi. Tako. I sega treba platis 200 altanovi. Koliko, Kitaki? E, stoj pes, gresis. E, dobro, Kitaki, dobro, ajde, dojdi, popozne će mi ti ga donesam parit, ajde. E, Fendi Zande, kaži, Kitaki. Anuma Fatime, bidiš mnogo zadovoljen. E, arno da arno. Mnogo ubav cerda, mnogo. Diri, Kitaki, ako je ta zadovoljena, ja sam ušte pozadovoljena. Ajde, dojdi, popozne će mi ti ga donesam parit, ajde. E, Fendi Zande, Kitaki. Ja treba s Altanovi plati se sega. E, rekov, dojdi, popozne i ne prepravim, ajde, tebi se, mnogo! Tebi se! Dobro. Dobro, ja dojdi s poposle. Ajde! Ja sigur vrati s poposle. Tepse! More, katil čovek! Krleš, Evrin! Da je kabil, vojna kapka voda bi mu dao. Ah, Fatime, si peš, a? Altan moj, kako ti znam pred dvojite oči, postramoteno, tatko bi kako? Če pojdam, šo saka neka vidi. Fatime! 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 Caki! Fatime, ja sam, Fatime! Caki! Fatime! Cveće moje šareno! Caki, ševoj moja! Hadi, moji! Hadi, kačun! Hadi! Fatime! Peruniko moja! Caki! Magdonos moja! A jam benim! Čekerim benim! Ja da zem benim, Fatime! Sedni, Caki. Altan moj! Caki! Kaže, Fatime! Ja sve čuješ i sve razbiraš! Aha, što si čula, što si razbrala, Fatime? Caki! Aha! Onda kada došla tatko ti, Caki! A ti ne čula jaz da znam, a? Dobre, kako ne, a se posta работата. Ako i ti kaže mamicata da mu ja rasplačam, kaže ko ti. Slugata njegov bideše ovdje i rečeše da kad došla tatko ti i da kad donesila mnogo stokovi. Aha. Za 100.000 altanovi. I ja pratila sotke, zemila tatko ti donesila. O, treba še prvo mene da me plaša kopile krastavo. Kako ti mu izvedam? Kako ti neke mu izvedam? Taka da znaj. Caki, menim. Kaži, Fatime. Kaži. Ама тој прајо, тој за твој добро, Цаки. Не, Фатиме, не. Тој прајо за моје лошо, Фатиме. Сега морам... Ушти ме, Фатиме, жити мене. Фатиме, не сега. Морам, ај прво слугата си го најдам. Фатиме, немој. Фатиме, не испути, Фатиме. Немој жити мене, Фатиме, кажи. Не оставила. Ама јас дојдава, Фатиме. Јас тебе чекала да ја. Јас дојдава, Фатиме. Жими тебе дојдава, Фатиме. Јас тебе чекала. Знам, Фатиме. Знам, чекала само, Фатиме, јас дојдава. Фатиме. Цаки. Јас дојдава. Седи ми со здрави. Чекай ме, Фатиме. Дојдава. Ах, вода. Pogodi, koji dojde? Koji dojde? A mi tako ti dojde! A vekete, udam! Ej, a vekete, odrpajte! A zakola kako jare! Šrapre, ne li su mi ja ostala rabote? Ne si ja ostala, sota si ja postral, mama tam iba. Zašto? Za džabe, a ti ne znaš kako se zna. Sidi tamo ti kažem. A bre, ti ne znaš da kad tu je moj tatko, netatko, došao vo solu not Esapo da mi go napreji. Da vidi no što altanite sam gi potrošil. A bre, ti ne znaš da kad pred Fatime na mene se nafrli so nož, borajke se gi altanite. A ti? Šo napre? Šo ja se napre, brlim da kad ne go poznam. A tu ih? Zbesma. Сакаше да ме заколи. Среќа од некаде да трча за птите го фрлја вапс. Ај да не ви да тако не певе сад! Леле, некој не го крој чурко. А никој не ке саде певе. Туј така че ти го начука. Не знам. Туј не можеш после да го извадиш. Не знам со те, брате, никој ни шо. Ама ми сине да го зеам ножо и да се го брстам право в соце. Леле, мори мајче, што направа? Цанди! Кажи, соте! Пссс! Шо е, бе, соте? Абе, Торо, бе, кажи, шо е, шо тако бижиш? Абе, ајст! Абе, кажи! Абе, има еден лек! Има! Хајде, кажи го! Слушай, ама че правиш се шо че ти речи? Се че правам, само помага, брате! Слушай се, кажи! Значи, че поиш кај фата? Па, не викај! И че и кажеш се ко шо е! Значи, че поиш кај фата? Добре,
Абе, како да помер? Абе, како да и кажам себе? Абе, подно ке си врсам камен околу вратот и шлуп море рибите да ми знам де како... Не, Цанде! Чекай, Цанде! Чекай, ти тука же. Слушай вам, че поиш кај па. Добре. И чекай, нюк. Куку? Па добро ти е, да. А да? Добро. Добро. После? Е, после. После? Чего не говориме, Киртаки? Не викай. Него аз тука да му прикажеме на татко ти ко наша. Зато биди добар со Киртаки. Лета магарето? Не лета. Абе, лета... Лета, ма ниско. Абе, дай поприбери се малку. Чуј ме горе кај Фатиме. Дай, че дајеш некој алтан за подарок. Так. Имаш ли алтани? Алтани? Да. Имам со те уше 150 алтани. Ајде. Ама, тоа е се шо имаме. После шо правиме? Абе, после ќе ма мислиме за после. Со алтаните сите врати ни се отворени. Ајде, дојме, горе. Ја дојде ла ефенди Цанде. Гледам дека дојде ла. А зошто дојде ла ѓавол да те земела? Ти рецела дојде ла после и мене даде 150 алтанови. Нема Киртаки. Како нема? Цаки алтани појче денеши. Нема. Би свадба помина алтани јок. Свадба! Бој жениш. Но имас Киртаки токуви, имас бисеро, имас гердаро, имас алкуви, имас и на дуцан. Киртаки, слушти ме, жити мене. Ајде, треби се. Дурни сум ти го напил грбот комевот. Абе, треби се, бе. Абе, шиш, бе! Иш, бе! Шиш, бе! Абе, шиш, бе! Иш, бе! Иш, бе! Ма чекай. Стоиш! Стоиш! Ја не кокоска! Ја бара свој алтан, ви разбираш? Платиш сега! Добро, реков, дојди по-после! Сега е после, платиш сега! Абре, овој не е сосите. Абре, како е сега после, кога е после, после? Сега е после. Абре, чекай ме малку! Чекай ме малку, ти не му објасна на човекот! Плати! Слушай, кога да... Остави ме чашите! А после што правим, кај пате, не реков ме чека, пате, еве ти ми дам, добро, на, на! Гледа шо напред, дай, гледа шо напред! Гледа шо напред! Гледа шо напред! Гледа шо напред! Гледа Сполај, голем. Ја, одиш малку на ценгија. Ја, много добар човек. Много добар човек. Мало, амал. Амал, мајстерче. Ne yapıyorsun burada be şeytan? Efendi, yaz o... Seni gidiş... Köpek! Ada. Vidi baka, kardeş efendi. Kone praşaš tako u voći ti kažem, pravo će ti kažem. Znaš, ko umre tatko mi, ko umre tatko mi, mi kaža, по 5 години да му се јавам ново место, ќе ми кажа нешто многу важно. Шо ќе ми кажа, ефенди, не знам. Ама еве да се јавува. Да тропниш ти, уже ќе ти се јави, а? Сектербек, ѓавол. Аха. Шејтан. Ева. Сектербек!
gavur! Ey gavur! Buraya gel! Baban seslendi, buraya gel! Ayağa gel! Gavur! Tatko tivrikaşe! Brzo dojdiše vamo! Hay anas! Taşı ver. Sreća. Ne vikaj. Su srce od Arslan i su obraz od kurva. Nemoj kurva. Tak te koji ličila kurva. Ajde se rekao. Ajde se, javi se ti od mene, jazik od mi se vrzva, ništa ne znam da kažem. Ajde. Nemala niko. Nije sme, Fatime. So, laži, Fatime, to je sam. Ja sam sam. E. Se, pendi, sam. Dosta da budova. I što ti kažem se? Pa ti neće da ga znaješ. Ništo ne znam. I vaj. Od kaj da znam jas? Ajde, Boži, tatko mu se vrati so stoke i so pari. Ja to i sada misli kako... Da, tatko mu se vrati so stoke i so pari. I to i sada misli... Šu! Ubo da ti vidi sa životom... Taka ve sam. Napravi kejfa. Ajde se, pušti se. Pušti se. Evo, denes me prati kej... Kožuvaro, oj kej... Kej bazdrigano... Teofilo. Da ti sprati... Ede. Eden top kadife. Ja. Dva topa svila. Dosta je, dosta je. Tri topa basma. Vaj, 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 vaj. Pa četiri topa belo plato. A, man, muzika. Pa prati, muselin da donesam. Pa šantu. A, mi damo bez sobe. A, što te šanze li ste? Dosta, bre. Što ti kažem? Ne prati, kaj kožuvar ribri. Da. Gdje smo ti neku koštavini kuži od mečka. Al, al, al. Lede. Od vidra. Od lisica. A me prati i kaj hirtaki zlatero za neki zlatan prsten. Ah, zlatna moja caki. Abe, ke me zapustiš, more klinku redan. E pošto, dobro, ne možeš da bivi. Daj, tere. Da go viš Fatim od nekoja strana, tatku mu na can. Abe, nemoj da go fališ, to je vešter, bej. Čujek, duši. E? Čujek, široka jaka. I teška. E, čujek, zaglam. Zaglam, šom tatko mu na cande razglede kad tamde tebe... Šudi kažem se, kaj šudi kažem se? Pa šudi kažem, a? Moji šutka. Tebe te saka volu. Teka, tebe te saka volu. Abe, ti deža, bre. A man, moji šutka. Milo mi je. Mnogo mi je milo veli šo sinni cande odke takva uba i prokopsana moma. A man, besot. Ja sveli, na njegove godine bih tako. Pa da, mladost, ludost. Da znaješ, Fatime, koliko cande tebe te sak. I ja sakala nego sotka.
i život mu dala, a ne ništa drugo. Ama samo će treba da neko je autor. Kako da mu pokažem na stariju. Znaš kako je, Fatime, vrli ripće, a da vatiš krapće. Razbiraš? Razbiraš, Sotke. Hajde, dojdiš gore. Hajde. Pandura! Hajde, dojdiš gore. Hajde, ne, što ćeš? Pa tebe mi neće dojdiš gore. Ne, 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 pa ta, ne, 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 Fatime! Fatime! Fatime, ne, Fatime! Dojdu fijas, Fatime! Semjane, velim mi, kızım semjane, velim mi, İsteme bu... Abi, abi davişe beni be, beyo! Yavaş be, yavaş! Abi, yavaş! Abi, ti yavaş yas, ne yavaş? Ama yavaş be, yavaş be, vidiş! Aa, dur! Lej, sanıyorum! Lej, kavuşma bir dakika! Vidiş, beyo! Vodiş bu mene pravo bu kucana, Fatime! Bravo! Evet, peki efendi, budur bu kuća Fatime, evet, tu kaj. A veas kažiš, Fatime, vodiš mene pravo o Fatime. Čete voda, mama, voda ta matna će te odvedi posle ako ne mideš nego groš. Abe, ne lafiš me, vodiš mene, ne lafiš! Ajde, vodi! Čete vodam, ajde da te vodam, slepci da te voda. Sedni ovde malce, a jas malce da odmoram, majka da čuje. Čuje kebe, šopriš? Ajde be, pe, ajde. Vidi go. Jas go nosam ke Fatima, tu isakam. Ama ajde be za toliko, aj, ama praviš ti, ajde. Pande! Pande! Pande be! Koji vika? Janče, odbučin! Ooo, e pa kaži, Janče. Pa ne. Ali, Fatime, doma je? Doma, a? Ne, doma pe. A mi kada je, Mari, na Svender? Pa gledaš, pe, za tebe ne je doma. A za mene? Fatime, doma je beše, a? A za tebe? E pa za tebe ić! Ооо, јулам бе! Ооо, окнал да пукнал, шо је? Ја, кога гледам долу, пео! Фатиме! Фатиме! Фатиме, молим, Фатиме! Фатиме, крс! Фатиме! Што си се растрекал, бре, Лајнар, е? Значи, ако ти слизам долу, устата ке ти ја расчеш, нам така да знаеш. А на тебе, клето турче, Ušite ke ti ga isječam, vrace ke ti ga dam. Razda! Ajde, svi kada toga! Da, da, da! Kažiš me, što? Da, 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 Fatime! Da, će svećal uši. Da, ja! Ja! Burum, da ke vedi! Burum! Što ova je, be? A? Be, a što ova je, a? Što? Što ova je? Šo ova je, de? Šo ova je? Da še sami, ali si čor? Ma. I je, mago, de, pa šo? Со мене само, мајката... Што ова е, јас кажи шебе? Што ова е, бе, шебе? Што ова е? Шамаш ти? Абе, што ова е, јас кажи ше тебе? Ти мене платиш джезаса за овој резило, бе, еј! Ти платиш мене джезаса! Ти мене кажи ше едно, а ова биде ше етен друго, бе, етен! Али ти лажи ше мене! Ти! Ти мене! Оке чест лажи ше! Оке се гаде ката ви! Нека да скинам, нека да ова овде ке скинам. Нека да дойде тој сон. Ходи, тој јата га. Ходи, текај. Иде! Не, а! Уйди! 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 Rumba, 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 r
Rumba, rumba, rumba.